Добар ден. Денес јас, Алекса Насковски, ќе ви раскажам дел од книгата на Јадранка Владова, „Девојчето со две имиња“. Главни ликови се Нене и Снеже. А темата е разделбата во семејството. Секогаш, кога мајка ѝ си доаѓаше од работа, се фрлаше на креветот и почнуваше да плаче. Во тие моменти, Нене и Снеже се повлекуваа во своите светови. А ако беше убаво времето, излегуваа надвор во паркот. Додека Снеже се лулаше, Нене размислуваше за своите проблеми и сакаше да има поголема сестра или Снеже да биде на иста возраст како неа, за да може да си ги споделува проблемите што ги имаше. Но се присети на зборовите на мајка ѝ, дека таа е заштитник на Снеже. Кога си заминаа дома, го видоа татко им во најлошо издание, како досега што го немаат видено. Тој и се дереше на мајка им и рече дека тој ги чека децата во колата. Ако сакате да дознаете каде ги однесе децата татко им, прочитајте ја книгата „Девојчето со две имиња“ од Јадранка Владова.